Континуирано се намалува бројот на ново заболени од туберколоза во земјава во последните 10 години. Статистичките податоци на здравствените институции говорат дека во Македонија има значително намалување на новорегистрирани случаи со туберколоза. Во 2015 година нивниот број изнесувал 284, од кои 14 деца, кај 18 луѓе болеста предизвикала смрт. Возрастната група на заболени некако се поместува кон повозрастната возрастна група, што значи дека заболуваат од 45 до 54 години и над 65 годишна возраст, што значи дека е многу подобрен епидемиолошки показател. Во однос на предходната година, значи бројот од 2005-та до 2015-та година, бројот е во континуиран пад. И поради тоа, оваа година глобалниот фонд што ко обезбетува лекувањето и контролата на туберкулозата веќе се заминува од Република Македонија бидејќи ја завршува својата мисија. 24 март во земјава и во светот се одбележува како ден за борба против туберкулозата. Овогодинешното мото на одбележувањето гласи: Здружени во борба против туберкулозата. Лани во Велес лекарите забележале големо намалување на случаи со туберкулоза, па така во текот на целата година болеста е регистрирана кај 4 лица. Возраста беше од 6 месеци на бебе, тоа беше од мајка пренесена болест, до 75 годишна возраст, од кој еден беше белодробна и 3 вонбелодробни туберкулози. Во првото тромесечие, кое што се уште не е завршено, во Велес имаме 6 ново заболени лица, од кои се 5 белодробни и една вонбелодробна туберкулоза до сега. Лекарите велат дека е важно болеста рано да се открие и да се превенира. Со редовни контроли, туберкулозата може успешно да се излекува. Туберкулозата е болест, социјална болест, хронична инфективна болест, која што се лекува и се излекува во целост. И потребни се, значи, колку што е можно, понавремено пронаоѓање на ново заболените случаеви и лекување на истите, како и контрола и пронаоѓањето на контактите. Контактите, тоа се оние лица кои што се во првиот круг околу нив, кои што најмногу од денот поминуваат со нив. Значи, обавезна нивна контрола, која што предпочита правење на ренген слика, лабораторија и давање на искашлок. Околу 10 милиони луѓе во светот се заболени со туберкулоза. Бројките говорат дека 1,5 милион од нив умираат како последица на туберкулозата.